Од сонот станат, ти благодарам, Света Троице, зошто заради Твојата голема добрина и долготрпение не се прогневи на мене, мрзливиот и грешниот, ниту ме погуби со беззаконијата мои, туку го покажа своето вообичаено човеколюбие и ме подигна мене, во очајание паднатиот, за да ти утренувам и да ја славословам крепоста Твоја. Просветли ги сега духовните очи мои, отвори ја устата моја, да се поучува од зборовите Твои и да ги разбере заповедите Твои и волјата Твоја да ја твори, да те пее во срдечно исповедање и да го воспева Твоето свесвето име, на Отецот и Синот и Светиот Дух, и сега и секогаш и во сите векови. Амин. Дојдете да му се поклониме на Царот, нашиот Бог. Дојдете да му се поклониме и да припаднеме кон Христа, Царот, нашиот Бог. Дојдете да му се поклониме и да припаднеме кон самиот Христос, Царот и Бог наш.